Имаме начелен договор со СДСМ да одиме со консензуален кандидат. Тоа е идеја конзистентна на ДУИ, бидејќи сметаме дека претседателот на државата треба да ги надмине етничките и партиските линии и треба да биде фигура која што ги сплотува сите. Особено тоа го чувствувавме во кризни ситуации кога господинот Иванов не ја одигра таа улога и државата го почувствува недостатокот на еден претседател кој што зближува во тешки моменти. И затоа е идејата. Идеја на консензуален кандидат над етничките и партиските линии и имаме договор со СДСМ. Се обидовме тогаш со нашиот коалиционен партнер претходно со ВМРО, тие не успеавме да постигнеме договор, сега имаме начелен договор и допрва деновиве почнуваме веќе да го градиме профилот, а потоа и да комуницираме со името кое што ќе го одбереме.